По завршување на тој концерт, Елена и јас се содруваме случајно на афтер партито, како би се рекло, на забавата по одржување на концертот, се запознаваме и почнуваме нешто за кое што не сме свесни. Така да мило ми е што тоа нешто ја трае веќе 11-та година и многу, многу работи не ги објавуваме, не ги споделуваме, затоа што сметам дека секој сектор си има свои работи. Мислам дека приватниот сектор треба да остане приватен. Да. Не се трудиме да презентираме некоја лажна љубов бајка како што е тренд моментално, нели, во моментов е тренд да сите сме успешни, сите сме победници, да сме најубави на социјалните мрежи. Се трудам така. Подароците што се купува, како сето тоа да се презентира. Сметам дека некои работи треба да си останат баш такви какви што се, во еден затворен круг, интимни, затоа што мислам дека тоа е вистинското. Се друго е драма, се друго е театар, се друго е тргување. Така да. Елена доаѓа ли во Македонија често? Доаѓа. Обожава да доаѓа во Македонија. Да. Тука се чувствува потполно своја.